Преку хумани дела, училишни забави и слично, младите волонтери од Црвениот крз во Делчево ја покажуваат хуманоста на дело, својата несебичност и доблест да помагаат на немокните, сиромашните и болните. Деновиве во Основното општинско училиште Ванчо Прке во рамки на ПХВ проектите промоција на хумани вредности, волонтерите организираа надпревар во пантомима, во кој освен петте волонтери од Црвениот крз, учествуваа и ученици од Основното училиште Ванчо Прке. Јас сум Мате Иманов, волонтер во Црвен крст на Македонија. Овој настан го организираме од циклус од ЦК ПХВ, надпревар во пантонима. Сакаме да укажеме со цел дека колку и да сме различни, без разлика на нашата религија и боја на кожа, ние пак можеме да се разбереме. Ние учествувавме пет волонтери, се подготвувавме подолго време, околу еден месец. Утре во салата на гимназијата Методи Митевски Брицо во Делчево, тие организираат уште една хумана активност, надпревар во фудбал и кошарка, активност во која можат да се вклучат сите доброномерници. Ке се одржи надпревар по кошарка и фудбал, во кој што ќе учествуваат деца од различни религии и ќе се надпреваруваат со цел да докажеме дека ние сме исти и не се делиме. Инаку, освен забавните активности, волонтерите од Црвениот крз во Делчево организираат и хуманитарни акции во кои што донираат покупнина, облека и други потребни средства за домакинството на семејства од социјален ризик. Воедно апелираат сите граѓани кои што имаат стара покупнина, кревети, шкафови и слично, да се обратат до Обштинската организација на Црвениот крз во Делчево и истите да бидат дистрибуирани до оние на кои што најмногу им е потребно.